Јас сум Давид Ивановски, сопственик на компанијата Балкан Груп ДБ од Куманово. Денеска заедно со мојот тим успеавме да донираме санитетско амбулантно возило за потребите на Општа болница Куманово. Водејќи се по фактот дека јас сум роден во оваа болница, исто така и мојата мајка успешно 37 години работи во неа. Со овој чин би сакал да ги поттикнам сите приватни компании во нашата држава да помогнат кој колку може, бидејќи заедно градиме подобро општество. За крај, би сакал да се заблагодарам на нашиот сограѓанин, пред се мојот многу драг пријател, господинот Оливер Спасовски, кој мене ме научи што значи да бидеш хуман човек, несебичен и безрезервно да помагаш на сите луѓе. Денеска посебна чест да дојдам во Општа болница Куманово, која што е една од побитните и позначајните јавноздравствени установи, која дава здравствени услуги на околу 200.000 жители во Куманово и околните места. Денеска заедно со директорот и заедно со директорот на Балкан Груп, една општествено одговорна компанија која денеска донира едно амбулантно возило за Општата болница Куманово. Инаку Општата болница Куманово имало четири вакви возила, ова е пето. Меѓутоа, само од почеток на годината има транспорт на околу 300 пациенти од Куманово за Скопје. Така да често се користат овие возила и да се пренесат пациентите од болница во нивните домови. Се надевам дека ќе има повеќе општествено одговорни компании кои се подготвени да помагаат во јавноздравствените установи. Инаку продолжуваме со инвестиции. Од директорот дознавам дека веќе се подготвуваат инвестиции во неврологија, психијатрија, пералната и други инвестиции кои што ќе ги, и кујната, да, која што ќе ги направи Општата болница со сопствени средства. Да се заблагодариме на компанијата Балкан Груп, тоа е нашата кумановска компанија. Возилово, како што спомна и министерот, што кажа, имаме четири возила во исправна состојба. Секако добредојдено ни е и ова возило. Во планот за 2025 имаме планирано во буџетот на Општа болница Куманово набавка на уште едно ново санитетско возило. Меѓутоа, ако стигне од министерство, ќе ги пренасочиме средствата нормално за потребите на пациенти кај што има највише потреба. Ги повикувам кумановските компании, општествено одговорни како што е Балкан Груп, да дојдат кај нас, да се договориме, имаме навистина потреба од повеќе инвестиции во болницата, да сватиме дека еден ден сите ќе бидеме пациенти тука и дека ќе ни требаат подобри услови како за вработените, така и за нас пациентите.